Тие као, кога збориме за овие што навиваат за ВМРО ДПМНЕ, као да бе, управо сте, не треба да се навива. Ама кога збориме не навивајте за СДСМ и не навивајте воопшто, се буните. Вака да разјасниме една работа. Ако гледаме дека ВМРО ДПМНЕ не функционира како што треба, а гледаме дека немаме граѓанска мобилизација, гледаме дека немаме некоја иницијативност, нема некоја критична маса. Нема борба. Нема борба, тогаш би требало коригирањето на власта да ја врши опозицијата. Освен во оваа ситуација кога опозицијата со прст не мрднува да направи нешто кое што ќе ја коригира политиката на владеачката партија. Со прст не мрднува. Со прес-конференции, со соопштенија кои што, како да кажам, апсолутно благи везе немаат со оваа приказна. И сега, ако одговорност има владеачката гарнитура да води некаква политика, и опозицијата има одговорност, бидејќи и тие добиле 150.000 гласа, да превземат дел од одговорноста за државата да оди напред, да ја коригираат владата. Ако не го прават тоа, тогаш тие се дел од владата и тогаш се отворени на критика.